и сестрима Келовци. Хајде бе, марш. Ние, како членове и како граѓани на Македонија. Ма вали бе так, мотаршим индегун. Должни сме да си го кажеме своето. Ајде мама, помогнете шај, потета ши фамилија по си. Зоран Заев, ке гори во пеколо. Пош кид ба шиф шамотрат. Писот луфти или ваком ши фамилија. А море веш. Еве, вака горат душманите и кодоште на Македонија. А едини се кини шудит балконин, о будал. Јуини попули мај добатн бот. Ако тоа не бе, ој леша, ако не ја увед во шај, ја увед во шај кит планета бе, о глуп.